Еви, имате можност сега да видите како беше синоќа на стадионот во Бордо, на кој нашиот шампион во рамките на реванш на преварот од првото коло на купот на УЕФА играше против истоимената екипа 1:1. Вечерва во овие 55 минути заедно со вас ќе биде и тренерот на екипата на Варда, шефот на структурен штаб Илија Димовски. Добро вечер. Добро вечер. Еве, на почетокот кажете како беше ни стои долг тунел до излегувањето на прекрасниот терен на стадионот во Бордо. Ние веќе бевме спремни, бевме на загревање, в овој момент бевме на обавезен преглед, вратени назад и во овој момент веќе се играчи за печамеот излезе на теренот, судијата го сторија своето. Да, судијата Ирвин од Северна Ирска, вие се определивте за Зекир, Бојчевски, Караджов, Марковски, Николовски, Јовановски, Вујвич, Георгијовски, Петрески, Серафимовски и Шакири, а вашиот колега Муслин Захуарт, Фишер, Лизаразу, Пруније, Доган, Лука, Грене, Деблазис, Банкарел, Вичке и Христиол го нема, со број 11 од првата средба добриот Дугари и број 8 Дутуел и двајцата членови на француската репрезентација. Не, исправка мала, Дутуел не е член на француската репрезентација, веќе играчот кој што е казнен 3 на превари, тој е Зидане. Така е. Меѓутоа и Дитуел настапувал за репрезентацијата на Франција, а еве силната подршка на фудбалерите на Вардар од стадионот, од трибините, групата навивачи, предводена од комитите, од негрластите од Западот и од Југот, има навистина многу, многу моменти да се радуваат на стадионот. Квалитетно напредување, изузетни центри, добри градови, добри терени, сето тоа го чини своето да овие натревари се разликуваат во многу од она што го играме во домашното првенство кај нас. Или да зошто не речеме и на просторите на бивша Југославија. И оттука велам многу голема драж има ваквите натревари. На почетокот само нешто за самите фудбалери, посебно сем за број 11, за сите други фудбалери посебно и тоа обширни. Обширен, мислам, опис на нивните ми направиме. Се посоветувам, нормално, ако е тоа могуче да се избегне, управо на екранот. Малко наш одмори за комитите, за дел од нив. И советот беше да наставиме во темпо, во ритм, онака вложен. Уште сега се нешто жали на повреда на мускулот на земјата вложен, меѓутоа да се надеваме дека тоа ќе биде. Дали ги слушавте комитите? Како да не, тоа не могуче да се настроја, тие бидат гласни и тоа, сите 90 минути. Мислам дека онака малобројни беа вкупно на број 13. Да. Али како да беа на 150 сигурно, велам, навија многу гласно, беа доста упорни во тоа и немогуче да се донесат. Да, видите сега. Почнува скоро 40 сати последно преврат. Моите разбители се движа до тука, да бевме на границата на подвигот за кој што спремаме. И дети, тоа ќе беше прав подвиг да Вардар поминеше во второто коло, а реков, кратко траеше нашата работа, се нас 3 минути. Бевме на границата да дојдеме до продолжетици. Мислам дека во моментот како играме, заправо, ова вечер, четвртокот, Вардар беше со поголеми шанси да поди понатака на работа. И тоа акцијата продолжува, нема време да се повтори до крај. Е, сега веќе голот виси во воздух, што велат. И ми се чини, не е нешто покасно, ќе види пострично с акција, ми личи, добро че веќе е стигнат, прилично. И еве го голот. Еве го голот. Еве го сега Петрески. Да. Изот на Бојчевски одигрен од прва, Жарко Севазилски, кој се беше во однос на сите играчи постоен, веројатно осетил нешто, истрча се скри меѓу играчите, однака сите мало кој како рече, али многу вреден играч, и ето го видите како зваеше рачите на него за могучи начин, и ели комитите наши, и што не баш така топло време, меѓутоа,